почитувани гледачи, добро вечер. Еве го големиот Ливерпул во Скопје на Филип II арена. Во натпревар од третото квалификациско коло во Лигата на Европа против нашиот работнички. Тој состав е двојно посилен од овој што вечерва Стратев го има на располагање. Тогаш овде во Скопје работнички поведе против Болтон, водеше со 1-0, во финишот англичаните изравнија на 1-1. Ева шанса сега за Ливерпул. Голема грешка на одбраната на работнички. 1-0. 1-0. Енгок, францускиот интернационалец, ја користи ова. Голема грешка на одбраната на работнички, по-конкретно Белица и голманот Мартин Богатинов не успеа да се договорат на време. Лоша реакција. Еве во тој момент Енгок, за многумина оспоруван како фудбалер, како нападјач, за многумина фудбалер кој не заслужува да го носи дресот на Ливерпул, но еве доволно квалитетен да искористи една ваква грешка и да го довезе Ливерпул во гости со 1-0. 18-та минута, гостите водат со 1-0, пропаѓа сега сета концепција и се она досега што го создадоа како за Роберто. Еве може би прилика сега за работнички. Шут од огромна далечина. Нема проблеми за Диего Кавалиери. Човекот што 2008 година е на Enfield Road, дојде од Палмеирас, инаку се работи за Бразил, за бразилец, искусен голман, 28 годишен, кој бие вечна битка за таа стартна позиција на голот на Ливерпул со Пепе Рејна, кој исто така не допатува на овој натпревар. При секој контакт со топката, веднаш до него Спиринг. Еве шут од Горан Димовски, лошо го направи тоа. Односно, просто беше тоа Владимир Туневски.